tým, ktorá vede perfektne. Jas. Ty jedeš napred? Samo jazda postoje. Zdravo. Kaži zdravo. Zdravo. Dneska, dragi gledači, odjeme da si kupime novo vozilo. Familija Lazarovi. Zdravo, ženo. Zdravo, ljubo. Dali si Gordana tvoj odmaš? Yes. Dali kja vozam jaz kolata povek ili ti kja voziš? Da je to. Dali ta kola je dobra za našite deca? Yes. Koliko deca? Dve. Zašto dve? Tako sako. Maško ili žensko? Dve. Kakvi dve? Isti dve. Dadičke Marina, ti dali ni posaklaš strika za novoto vozilo? Da, da, normalno. Daj nekoj izjava za medijumite? Za medijumite? Sine Lord, ti dali ki izjaviš nešto za medijumite? Ja rado bi, ama sens ne, ja mi izgubim sens. Jaz da vi kažem, podobar smo se stomakot 2%. Voda sakam, voda sakam. Водичка, да. Сега синче мој ќе одиме да си земеме водичка. Шала на страна, дечки. Добро дојдовте во ново видео. Се надевам дека ќе ставите subscribe на почетокот. Многу блиску сме до 100.000. Сакам да кажам дека денес купуваме возило од AutoWelt, одиме за Кочани. Мислам дека најдокажана фирма во Македонија кога станува збор за возила квалитетни. Јас веќе си го одбрав моето од пред 10 дена. Нашето. Да, јасно ми е кој ќе го вози, мислам, на секој случај, среќа се уште не живееме заедно, меѓу тоа што почнеме да живееме заедно. Дај, дај рака, подобри бев на и така да одиме во Кочани, уживајте во новото видео, да видите какво возило си купил Стефанчо. Фала, фала. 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 Кој ти бе ли тоа да правиш? Ја грешен сетинг сум имал на камерата. Дечко, ќе имаш и грешна сметка за плата да изгледа. А не, тоа внимавам. Иначе слушнав, слушнав нешто службени коли. Службени коли ќе добија продукција Лазаров наскоро, бидејќи веќе ве опрени со најквалитетна опрема од лаптопи. До душа не во први вас ја опрев Марта. Добро, Марта е продукција Лазаров, така? А добро, ти кога ќе инвестираш нешто во таа продукција? Со тек на време. Со тек на време? Марте. Зашо не си подпишал Лазарова на Инстаграм? Не сум ни младеноска. Страйк план. А зашто си младеноска на Фейсбук? Не знам како се мене. На Ютуб се знае добро, ама на Фейсбук не. На Ютуб си Лазарова? Да. Дай да видам. Дай да видам. Брзо, тензија, тензија, тензија. Ама лажи, трап, не лажи. Еле, како изложа сега човеч. Ей, Марта Лазарова. Ей! Дуже младеноска. Се е пола и мезина. Значи сега се разведем, ово сум го стекнуто дека сме побрани. Зимските кај не идат. Абе, еден тротинет да ми купе. Рол шули да ми купе. Се доволиме во Кочани, во AutoWelt. Како што гледате, огромен плац, многу голем избор на возила. И многу ми е кеф што од тука баш ке си го купам мојата ново возило, бидејќи стварно се многу квалитетни. Јас ви ги препорачувам од срце, бидејќи се многу љубезни и добра услуга имаат. Уште не ви покажуваме каква кола имаат. Ја договорен сум со нив да направат онакво да стават црна... Како се вика тоа? Чаршав. Не, чаршав. Чаршав црна стават! Накупа да кода е као за поклон, така да се уште не вада да знаете кој е новата кола, меѓу тоа старете во текот на видеото. Благодарам ви во AutoWelt. Ај се мере. Ле, што пишо? А? Господин Лазаров, ви благодарим што добравте AutoWelt. Ви посакувам ново безлежни патрување, авантури со ваше ново авто. Сега се осеќам како господин, само не носам братоврска. Не, уште не. Уште не. Запознам со господин Томас, бидејќи јас сум господин и он е господин денеска. Со кој што комуницираме и се треснам. Господин Томас, добар ден. Ало Стефан, добар ден и за тебе. Се надевам дека го спремите возило, дека си спремно возило. Да. Ново изгледа пред се, морам да ти кажам и фала ти што ми направите ваква чест. Мислам многу... Чест и не на тоа што си точно тука со нас. Може да победи. Ајде, сопруго. Ајде. Ми е кеф да кажам прво фала и на Томас, меѓуто и на AutoWelt, бидејќи баш онака ми пружија внимание и кога биравме колата, ме советуваа што е најдобро за мене и мислам нека такви сите клиенти.
И сега да ти кажеме на работа, не е битно јас да бидам среќен денеска, битно да бидам мата среќна денеска. Да. Значи ние решивме дека не знаеме за мата. Мата ќе се допадне. Се надам дека бујата ќе се допадне. Да. Мата поима нема што зијам иначе. Ќе ќе биде и за надување и за неја. Да, фала ти уште еднаш од срце што сте толку професионални. Да, фала ти ја беше толку нас не направи за... И нас ќе е чест што почнуваме со работка точно со тебе, што ќе ни имало подкаст, така да. Не, не. Тука и нашиот договор, тоа што ни е предходно зборено и договорено, така да... Ќе подпишуваме? Ајде, ајде! Чекай, пробака, чекай со среќа. Здравје! Ајде! Ајде! Повели, така е договорот. Чекай да видиме дали тука сме решили. Добро е, добро е! Сега, само да разговориме, дали ќе има аутовелт на третата полиција или на втората полиција? Ќе има секаде на средина. Да се викава за подкаст аутовелт. Аплоз дайте са, тие дома сте, знам дека с дома, ајде си кај коментарат. Ај, честита брато да ми биде задолго, да е боже. Исто да ве служи. Да трае и соработката и колата да видиме, мислам дека е време како изгледа мери. Да, да се кола. Поеде. Бехајде, Марта. А и јас кога јас имав колата, не беше испрана. Мислам, не ви имате средано, имате направено химиско. Да погледнеме како изгледа сега. Така? Да. Јас си зборам, јас сум. Така сум. Не. Ке ја дигнеме заедно. Е. На 3-4, бажи. Ей! Што говори? Да не биде дека правам филмови. Дали миризаш на колку е ново? Да. Знаеш ли колку километри имам? 70. Пични се тоа. Ај се стани. Не, се мот. Ајде ќе ја знамо на маса тоа да си. Ти го се там. Ама тоа ново кој ќе? Не. Значи Мерцедес C200D. 140 коња, по-економична е, многу по-економична од Аудито. 70.000 км, 2017 година, многу квалитетно возило и мене највише ми се свиги, мене ми е сон за кола. Овој дизайн кој што го има ова заоблено. Тука, менјачот, знаете на Мерцедесот дека е тука кај воланот. Марта веќе се смести во возилото и мислам дека е пресрекна за тоа. Гледа колку е нова кола, човек. А? Ти се свиѓа? Ќе ми даваш да возам? Не. Јас моја тако дава да возиш. Тоа да е стара. Е, па тука се гледа. Нашата е нова. Гледаш во животот. Убаво е некоја ваква завработени, бе? А вас? Томас, ти брат, што векаш убава ли е? А? Возово одрано, Стефан. И ново возово? 70 дни, не? Максимално зачувано, комплетна сервисна историја. Гаранција за километража, за состојба на возило, така да. А ќе може ли да повозиме некој? Абсолютно, да. Мислам дека е време само да извадиме надвор и да видиме како е вожња. Не знам дечки што да кажам, јас сум стварно пресреќен. Али емоциите ќе ги споделувам кога бидеме сами тука, ме гледа срам ми. Кога и да паднам, јас се враќам као пис. Први сме на рангот, нема да е ладно, додека сум жив. Пара би од мали, растени без пари, само еден тим. Само еден тим, само еден тим, јас сум. Шо преш? Пробувам да си упалам Bluetooth. Не можам сега на ова видео многу да ви зборувам околу коло, бидејќи ја лично ја неам разчепкано. А ние пробувам моментално да пуштиме Bluetooth! Пробувам некако музика да сврзам. Да сврзам. Заслужено е, не ли? Е. Реално испоштував. Е. Зашо ми ја намали климата? За да се слушаш боље на видео. Не ќе се упали, мајмо. Толку расипа на Мерцедесот.
Скъпи, па не, не. Абе, бензин нямам, леле. Леле, заборих бензин, да ставам си тръгнав на път. Чекай, да ставам бензин, пък и си кажа, той ще сакам. Ставихме бензин, че сега свека още трема. Искрен да бидам и отбрав оваа кола, най-веке поради економичността. Бирав помеѓу две бои, ова е плава, видовте. Другата беше сива сребрена. Меѓутоа таа имаше поминат околу 170 000 км. Ова е само 73 336, мислам, многу малку возена кола. Предпоставам дека може да се види колку е нов интериерот. Да миристате не можете. Чекай се да се заебам, кај пружниот тој, кај треба да идам? А? А? Кај идам? Стефанче? Леле, а Марта позади мене вози. Си викаме, не е нормален. Значи не идам десно. Добро, све се случва, драги гледачи, во живо сме. Да. Најискрен да бидам, многу сакав економична кола, бидејќи воопшто не ме пали оно брзо возење или турирање или како и да е, не е битно. Од сон ми е од мало дете, значи си ја гледам Мерцедес оваа варијанта со овој дизајн. Мене оној дизајн што е вака малце како во 90 степени не ми правеше толку голем. Леле, гот на патот. Еј. Чекај ме, лорда, снимаме банкина! Знам, Марташ, дека гутнав патот, сега шо да правам? Сега шо да правам? Сега нешто, брате. А, ова е кружен пак! Еј! За малце ке отидете во Делчево. Чекайте, луѓе, може да излезам на автопат и да кажам што ја да кажам. Значи, не е нормално. Ај, дајте ми 2 секунди! Пристани да снимаш, еј! Еј! Добри сме, излеговме на прав пат, сега што треба. Поентава што ми беше, баш остварување на сон ми ова. Мислам, и кога купив аудито, кажував дека многу сакам кола, дека стварно од мало дете ми е сон да имам оваа кола. И некако денеска се чувствувам дека сум си го исполнил овој сон, меѓутоа со текот на настаните, колку напредуваме и колку имам вашата поддршка, верувам дека пак се чувствувам како да е само еден нов почеток. Дај Боже Господа ви враќа на сите субаво, дечки, стварно мислам да бидеме добри луѓе, да си помагаме. Верувам во карма, верувам во тоа, ако си лош човек да ги се врати со лоша, ако си добар да се врати со добро. Знаете дека годинава беше многу турбулентна, мислам, буквално од губење се преку ног, па еве нов Мерцедес. Не знам како да ви долувам колку сум среќен во моментов. Кога ќе знам малце повеќе околу колова, претпоставувам дека малце повеќе ќе ви објаснам. Не знам, сега расчепкавме малце повеќе, се вклучивме Bluetooth секако што треба. Поентава што ми е, мислам дека и година две максимум би ја возел, после повторно ќе ја минувам и бидејќи е со 70 км, мислам повторно ќе биде многу нова, внатре е пресочувана, мислам, не знам што поише ви кажам. Освен дека сум ви стварно многу благодарен, многу ве сакам сите, фала ви за поддршката што ја добивам цело време и продолжуваме понатаму да снимаме, дечки. Мислам, фала му и на YouTube-от што ми го даде све ова и што ми го промени животот. И од име до 100 000, уште малку и тоа ќе го прославуваме, некако многу прославување се случи, да. Многу прославување се случија. Тука го завршувам ово видео, а веднаш започнувам ново видео кое што ќе биде реакција на пријателите. Одиме да го видиме Мандар, Боко, Зоки, Ерко. И ти треба да изреагираш, а? Ај! Ти си ми пријател, добро е! Така да, ставете лайк и сабскрајб, дечки, се гледаме во ново видео. И тоа е тоа. Се надам да ќе честитате.